На денешната пленарна седница на Парламентот на Албанија, на која на дневен ред е нацрт буџетот за 2021 година, пратеникот Васил Стериовски од Македонската алијанса за европска интеграција остро забележа дека со буџетот не е предвидена инвестиција во општина Пустец. Со жалење забележувам дека во нацрт буџетот за 2021 година единствена општина во која не се планира да се инвестира е Пустец, иако жителите на македонската заедница во општина Пустец немаат основни услови за живот, како што е снабдувањето со вода за пиење, канализација, асфалтирање рурални патишта, редовно снабдување со електрична енергија и така натаму, рече Стериовски. Тој додаде дека локалната власт на Пустец, благодарение на одобрениот фонд од страна на Националната агенција за водоснабдување и канализација, подготвила проект за изградба на водоводна мрежа. Овој проект веќе е доставен на разгледување и одобрување до Техничкиот совет на Националната агенција за водоснабдување и канализација. Одговорните институции на централната власт треба да го земат предвид и да обезбедат средства за 2021 година за финансирање на виталниот проект за жителите на општина Пустец, како што е снабдувањето со вода за пиење, посочи тој. Во исто време побара владата да обезбеди средства за социоекономскиот развој и инфраструктурата во другите области каде што живее македонската заедница, како што е областа Голо Брдо во општините Булќиза и Либрашт, областа Гора во општина Кукс и селото Врбник во општина Девол.